Оваа болница беше монтирана на почетокот на април за пациенти заразени со коронавирус. По еден месец Министерството за здравство пред да ја стави во функција одлучи да ја демонтира. Болницата е сместена веднаш до инфективната клиника за во случај капацитетот да биде исполнет, заразените пациенти да се сместат во овие шатори. На прашањето на ТВ21 зошто ја демонтираат мобилната болница ако се очекува нов бран на вирусот, министерот Венко Филипче одговори дека добиле донација од Швајцарија, дека сега на место шатори се поставени бараки. Демонтирани се шаторите од армијата. Тоа беше модел, овој капацитет кој што најбрзо можевме да го имаме на располагање. За среќа во ниеден момент не ни требаше. У меѓувреме со швајцарската донација се поставија бараките. И тие се сега сосем доволен дополнителен капацитет кој што ја планираме да го користиме и за друга намена, кога нема да има пациенти, се надевам нема да има никогаш од коронавирусот. Така да во овој момент со таа нова монтажна болница од швајцарска донација, шаторите беа само изложени на време и ризик да бидат оштетени. Така да тоа е причината зашто се демонтира. Во 12 бараки има вкупно 72 легла. На расен умрите инфектуар ве ме ковид е нантам бъдете ритет. Осе на се на штаторке миња вальте рета вирусит, министрија е шендецис капара пари че на се мбушат капацитети и спиталит пър се мунѓе инфективе, пациентот тъштрихе на като барака. Клиниката за инфективни болести располага со 110 кревети. Во изминатото денонокија се примени 5 нови пациенти со корона, со што вкупната бројка на хоспитализирани е 46, од кои 20 се на респиратори и 4 со тежната клиничка слика.